Соколу 5000 жители, Соколу 1000 ново изградени објекти, 1500 печалбари и 50 малостопанственици, селото Октиси е едно од поголемите села во Струшката околија. Живеачката во село Октиси е добра, благодарение на печалбарите кои се наоѓаат претежно во Швајцарија, Германија, Австрија, Словенија, во западноевропските земји. И место во што го гледате зад мене овдека, претежно е изградено од тие печалбари. На печалба бев 12 години во Германија. И што спечали? 3 години бев во Австрија. 66-та година од овде сутрна. И се ова е стекнато само во странство. Земја имам преку 2 хектари. Лично купена моја и најдобри нивје во село. Долго време, 50 години, самата држава немаше отворено одека амбуланта. Од пред 6-7 месеци брат ми заврши значи, стоматологија и се проширивме, станахме поликлиника. Тој работа за обшта стоматологија, обштоматолог и аз обшта медицина. Во теја нешто јам стекнато, 3 коли, голфој, трактор, самопослуга горе, дучани овде. Па во целина не само јас, него цело село сме задоволни. Бидејќи многу ни беше потребна една амбуланта за граѓаниве, пошто имаме доста стари луѓе во годиње и во секое време ја имат помошта од лекарите. И како граѓани сите се задоволни. Аптека има ли овде и нема? Немаме, за жал, немаме аптека, поради тоа што доста административни потешкоти има. Тој план треба да имат фармацевт и уште еден техничар, значи двајца вработени. Веројатно немаат интерес за сега од фармацевтите во општина Струга. Гледам сите аптеки се сконцентрирани мал простор околу площадот, едно 20-30 аптеки имат, а никој не се нафаќа да дојде во село, во мало село. Веројатно од економски причини не им се исплаќат тој бизнис. Вие сте овдека? Колку време работите? Па 2 месеци. Што беше причината да дојдеш да работиш овде на село, а не во градот? Па тука и живеам. А овде те живеате? Да. Ги гледате и куќиве и објективе кои се изградени, ги градат тие. Значи сите има намера да се вратат назад. Македонија тие осетјат како своја земја, како своја држава и не бегаат од тоа.